Атмосферата, можеме да кажеме дека секогаш, знаете, кога станува збор за овој празник е поделена кај граѓаните. Едни сметаат дека ова е можеби најлудата ноќ во годината, каде што тие најдобро се забавуваат. Некои сметаат дека можеби ова е едно клише кое што полека изумира. Но сепак мислам дека дури и они најтврдокорените ги допира духот на оваа празнична магија и еуфорија која што владее во градот, а тоа се гледа од тоа што можеби десетина дена наназад сите локали, буквално сите локали во Прилеп, пицерии, кафечи, ресторани, дискотеки се резервирани во ноќните часови и нема воопшто место. Инаку оваа година Прилеп навистина се потруди да достојно ја одбележи новата година. Се надевам дека и граѓаните ќе можат, гледачите на телевизија Сител, ги гледаат инсертите од како е украсено централното градско подрачје. Навистина е прекрасно украсен и централниот площад Методи Андоновченто, но и другиот площад од другата страна на булевард Гоце Делчев, Александрија, како и самиот булевар. Општина Прилеп за оваа нова година подготви богата програма која што започна вчера со концертот на класична музика, предновогодишно насловен како предновогодишно со звуците на хармониката, кој се одржа во Домот за култура Марко Цепенков, а како склоп на новогодишната содржина е и представата Новогодишна бајка која што ќе се игра од 25 до 30 декември. Таа е представа за деца која што ќе се игра два пати во текот на денот во 11 и 13 часот во киното Мистон. Исто така на градскиот площад Методи Андоновченто, каде што се наоѓаме сега, позади мене гледачите може да ја видат украсената елка и едно вовче, кое што ќе биде, тоа вовче ќе биде дел од уличните перформанси кои што ќе ги изведуваат оние кои што ја посетуваат театарската школа Чин 4 сцена 5, кои што тука ќе изведуваат одредени перформанси за нова година, словени како Работилница во Лапонија. Програмата за нова година за немладите на 31-ви ќе започне во 11 часот со парада низ градот. Токму со ова вовче ќе се возат Дедо Мраз, Джуджиња, ликови токму од новогодишната бајка, новогодишната представа која што се игра за децата и ликовите од сите представи за децата кои што се одиграле во 2018 година во Прилеп, ќе бидат качени на ова вовче, кое што ќе врти низ централните градски улици, а потоа на овој площад Дедо Мраз ќе им подели околу 1000 пакетчиња, цединја, капчиња и полнети чорапчиња на дечињата од Прилеп. Главната прослава ќе започне околу 9:30 часот. Тука ги имаме Нино Величковски со своите тамбураши, потоа започнува Гоце Чоки со Фортисимо бенд, прилепската група The Hounds и нормално вечерта се завршува со огромет, после тоа следуваат диџеи. Како и каде прилепчани ќе прослават новата година, планирам тука да ја слушнеме анкетата. Размислувам уште, ама најверојатно не е ка че шетниве. Во близината пак, не е ка во некој хотел или ресторан. Толку? Со друштво? Нормално, со друштво. Друштвото старо мора да се собериме. Ома, нема пари, мали платите се. Децата ги трошат парите. Децата каде ќе одат? Децата некаде во ресторан. Пошто возраста не ни дозволува по кафаниве, со сопругата ќе се видиме дома, со внучината и така. Иначе поминати се годините, помладите нека ода, нека ужива. Каде ќе одите за нова година? Ние планираме во Солун, ќе бидиме на площад. Имаме апартман, покрај море, да смениме малце. Со друштво ли? Фамилиарно сами. Дома со својата фамилија, дојдени сме сега моментално од странство и сакаме во домашна атмосфера да се помине. Па Истанбул, Турција. Со кого? Со роднините, со фамилијата. Па сега сум дојден овде, вчера се дојдов и може би овде да бидам, али веројатно ако се вратам, мислам. Овде инаше веројатно таму ќе бидам. Ја лично сум на работа. Втора смена до Сабајле. На први си идам. Каде работите? Студенчица јавно предпријатие за водоснабдување, како обезбедување. И, така ми е распоредот и морам да одам по распоредот. Значи ќе прославите на работа? Работно. Исто како дено на труд од 1. мај, така и нова година се надевам. Да. Аз не знам и кажам, не уште одлучено. Можна е дома. Дома со супруга, со децата. Тоа. Ние не сме од овде, сме дојдени од Германија и сакаме да се поминеме со најблиските овде, со нашата фамилија. Голем дел од прилепчани новата година ќе ја прослават надвор од Македонија, а која е хит дестинација за оваа година, планирам да слушнеме од изјавите на туристичките агенции.
Па како и минативе години, најмногу во соседниве држави, на Балканот, меѓутоа во соседниве држави. Од Црнагора, со Будва, Дубровник, Сараево, Београд и стандардно Истанбул. И од овие подалечни тури, Венеција, Верона, таа тура, Будимпешта, тие тури. Значи не ода на многу далечни тури за нова година и претежно и ние така организираме на поблиски релации и потопли дестинации. Наморе шо се. Не има некој хит, него Истанбул стандардно, Београд стандардно, Будва Дубровник стандардно и имаме ние наша, може би, хит дестинација, Хрватска, Пула, Пореч, Копер. Таа ни е нас хит ова година. Претежно се со две ноќевања, со појадок обично, а цените се движат од 4000 до 10000 денари. Шо помени повеќе од 10000 денари, веќе е скапа дестинација. Еве како за Рим, например, е скапа за нова година, која што обично е 14-15000 денари и е послава. Заинтересираността е тука некаде со минатата година. Може би на ала нијанса послабо, меѓутоа тоа предпоставуваме дека е резултат на заменувањето на младите во странство, кои пак се тие најголем број од оние кои шо ода за нова година. Ние инако имаме една дестинација за нова година за Америка, која што таа малку порано е и завршена со уписи, бидејќи се вада визи за Америка, таа тура исто се оствари. Значи, или е ефтини, или е птен ексклузивни. Средни нема нешто во последно време. Најмногу, најголем интерес има за оваа нова година во Будва. Значи, Будва со Дубровник, со вклучен Острошки манастир. Во Будва ние го организираме ова по седми пат и интересот е континуиран, исти е интересот. Ова година гостува Дино Мерлин, значи една звезда од бившите ју простори која е стварно добра и вреди да се види. Имавме и за Истанбул, имаше интерес. Значи, јас мислам дека на потоплите места има повеќе интерес. И тие скијачки центри, и за нив има голем интерес. Имаме и за таму, али најмногу, најголем интересот е за Будва. Дали има дел од приопчени кои што сакаат да одат на по-ексклузивни дестинации? Пример Египет, Дубај, не знам. Нова година немаше баш. Немаше. Многу мал број. Многу мал број беа заинтересирани за тие дестинации. Јас мислам дека се повеќе и повеќе замрува тоа нешто. 2018, 2017, 2016 слични годините се, за разлика од пример 2005-2006, кај што имаше многу поголем интерес за подалечните земји. Сето си прави немаштијата. Тоа. И селеноста, исто така. Да. Бидејќи тие се една категорија кој што на патува. Видете вие, излезете низ чаршија, ги нема младите. Тие што патуваат или ако си дојдат од странство моментално за нова година, еве гледам и раздвиженост има дојдено од странство. Не сака да излезе од државата, пошто вика ние сме таму и не сакаме сега пак да ја напуштиме државата, сакаме да си останеме тука. Дали се нуда аранжмани во Македонија? Се нуда, да. Нашите хотели, да, исто така се барани, но се повеќе и повеќе се бара нешто како во смисол на надвор нова година, на плоштад или така слично, заради сето изживеаност. Еден вид по рестораните, најте како е са. Тоа е треба уфрцаност и така. Алце поисто. Поче сакаат на отворено да биде поприродни. Како што можеме да слушнеме, главни хит дестинации за оваа нова година за прилепчани кои што ќе ја прослават во странство се приморските дестинации, односно оние градови каде што на плоштадите ќе пеат познатите балкански музички звезди. И уште неш да повториме за сите оние кои што немаат можност да заминат во странство, добра забава ќе им организирана тука и на градскиот плоштад во Прилеп Методија Андонов Ченто.